Денес отпочнуваме со изградба на гасоводната мрежа во Струмица, која ќе биде готова за употреба почетокот на октомври оваа година. Се работи за гасоводна мрежа од 13 километри, која што претставува примарен гасовод кој што допира до сите јавни објекти, локални или државни, и до сите фабрики во Струмица. Оваа мрежа претставува и основа за приклучување на сите домаќинства во градот Струмица. Втората фаза од овој проект е приклучување на сите пластеници и оранжерии, како и населените места околу Струмица. Вкупната вредност на оваа фаза која што денеска ја отпочнуваме е 57 милиони денари со вклучен данок на додадена вредност. Изведувач на проектот е Конти Хидропласт од Гевгелија. До крајот на оваа седмица следуваат уште два тендери. Едниот е за опремата за декомпресија и компресирање на гасот, а вториот е за увоз на природниот гас. Сакам преку оваа пресконференција да испратам две пораки. Првата е до граѓаните. Ова денес што го отпочнуваме, мегапроектот гасификација на Струмица, е нова причина зошто струмичани треба повеќе да се гордеат. Насекаде во светот, покрај другите начини, времето се мери на период пред користење на природниот гас и на период после користење на природниот гас. Ако досега Струмица се сметаше за најдобро место за живеење, за еден од поразвиените региони во Македонија, со гасификацијата на Струмица одиме уште неколку нивоа подалеку, уште неколку чекори понапред. За Струмица овој проект значи економски раст и развој, нови фабрики, нови работни места. Овој проект значи зголемена конкурентност на струмичкото стопанство, заштеда на енергија за сите. Користењето на природниот гас ќе значи намалување на користењето на скапите нафтени деривати, стопирање на сечењето на шумите, намалување на користењето на електричната енергија, заштита на животната средина за сегашните и идните генерации. Со оптималното искористување на природниот гас, граѓаните, фирмите и јавните државни и локални институции ќе штедат повеќе од 20 милиони евра годишно. Втората порака е до владата во заминување. Овој проект денес, гасификацијата на Струмица, е уште една лекција од Струмица која што треба да ја научите. Ви баравме лист хартија, согласност за кредит за Струмица која сами требаше да го враќаме. За уште од лани да отпочнеме со изградбата на овој проект. И тоа не ни го дадовте. Денес сами го градиме овој голем проект, а вие немате никакво учество во него. Бевте црвени, па портокалови, но се повеќе позеленувате од завист кога се работи за Зоран Заев и за Струмица. И додека ја учите и денешната лекција, која ви ја држиме, ве повикувам завршниот митинг од изборната кампања да го држите повторно во Струмица, но овој пат на новиот плоштад. Ќе ви биде четврти пат. Сосема случајно, нели?